генерацијски сме близко и би го опишил како извонреден спортист, врвен, добар пријател. Мило ми е што е чест гостин во ГТ Сладкарницата. Тој е вистински борец. Секогаш е позитивен, упорен е, секогаш знае да го пренесе своето знае на младите. Исто така, многу има поминато ни живот и секогаш гледа позитивно и е многу добра персона. Тренерот е супер, секогаш ни кажува нови работи, нови тактики на играње. Добар е кон нас, према нас. Ако се повреди, значи тука да ни поможи и во натпревар, и во тренинг. На утакмица или на тренинг постојано не мотивира, без разлика дали ќе сгрешиме, дали ќе изгубиме или победиме. Се дружиме и надвор од тренингот. Неговото име се изговара со респект во ракометниот свет. Тој е еден од најефикасните и најквалитетните играчи во Република Македонија. Јас нема да зборувам многу за него, ќе оставам тој самиот да каже повеќе, а вас ќе ве оставам да откриете самите за кои се работи. Неговата кариера ја започнал тука во Битола, во ракометниот клуб Пелистер. Потоа продолжил во Црвенка, во Србија и Црна Гора, во Тутунски комбинат Прилеп, има учествувано на многу надпревари, на многу купови и на многу првенства. Неколку пати е прогласуван за најдобар играч. А денес, од 1996 година, работи во неговата ракометна школа. Кога би се опишал самиот, значи, многу едноставен човек, со нормални навики, значи, зависи се во која смисла, значи секој собаде будење на утро околу 8:30 часот. Со нормален еден појадок, припремање за тренинг, пошто водам деца школа. Преостанатиот дел од времето, значи после самиот тренинг доаѓам тука исто. Често, пошто едниот син ми работи овдека, а другиот син исто доаѓа на кафе со другарите и тука ни е дружењето преку денот. Така да, овде поминуваме сат и пол-два после тренинг во муавет и баш е пријатно капче, има шо да понуди. Често пати доаѓаме исто пријатели, кои што навистина ги сметам со пријател кои што не те оптеретуваат во живото, едноставно си релаксиран. За се и се што можеме да разговараме. Значи, исто така секој дневно, значи, секој ден ручекот мора да биде измеѓу 1,5 и 2,5, така да е режим кој што морам да го практикувам. Значи, не случајно те начакавме тука. Често твојот ден започнува баш тука, со дело твојата фамилија, дело твојата семејство. А кои се други обврски кои што ги имаш во текот на денот? Како започнува еден твој ден? Па, значи, како што кажа, предходно, значи, се будам секој сабаље. Измеѓу 8 и 9 сатот. Сакам да доручкувам еден Herbalife, значи еден добар шейк, кој што навистина ги задоволува потребите на еден организам. Не го зборам ова од причини дека треба да му правам реклама на некого. Него навистина е нешто здраво за човек. Поготово после јас, која што, како човек кој што поминав една доста тешка операција на панкреас. И еве сега, хвала му на Бога и на волјата моја животна, пошто доста се борам во живото и успевам доста пати. Значи, сакам да скрејам внимание и на секој дека треба во живото да се бори на онаков начин колку што може. Нормално со правилни постапки, етиката да биде главен дел кај секој човек и мислам дека така ќе успева во живот. Значи, како што кажам, значи, после тој доручек имам предпладневен тренинг со децата од школата, кој што трае час и половина. Е, сега ние тренираме во Колеканински,
малко ја променивме средината за тренирање. До сега работевме во Елпида Карамандија, основното училиште. На Тревар исто така, кој што ги играме како пријателски, ги правиме тие во Јосип Броз Тито гимназијата. И сакам навистина вака користам прилика да му изразам една захвалност на сите луѓе кои што ни излегуваат по пресред за одржување на тренинзи и исто и за одигрување на утакмици, значи на сите оние кои што ги водат училиштата основни и низ градот, поготово Елпида Карамандија и Коле Канински, и навистина благодарност до директорот на Горната гимназија Печалев, кој што секогаш се на наше барање има добар одзив, така да само папални зборови можам да кажем. Значи, после тоа, еве доаѓам тука, се релаксирам со едно чајче. Тоа значи дека се уште си активен во спортот? Па, секако дека спортот е нешто за мене најубаво во животот, доста работи и не доста, него премногу работи ми пружи. Задоволства, без разлика што спортот е, нема емоции, меѓутоа сепак сум се определил за една за спорт, поготово ракомет, кој што навистина имав еден добар талент кој што го искористив максимално. И сега во овој период од животот доста пешачам, значи према дијагнозата што имав и после таа операција што поминав. Значи некои посебни активности кај што има доста големи напрајања не ги работам, така да сега гледам да си водам еден релаксиран живот и фактички оваа работа во школата со децата ми го возможува тоа. Исполнет ми е денот. Едноставно човек е среќен што ги гледа тие деца како од тренинг по тренинг, од ден во ден растат, се усовршаваат и Боже здраве за неколку години. Се надевам дека ќе ги гледаме во некои од нашите добри екипи. Ракометот е дел од твојот живот, некогаш и сега. Колку ти недостигаат оние натпревари кои што си ги имал некогаш, бидејќи сега си тренер? Сега може само да советуваш, да кажуваш правила на игра, а некогаш си бил дел од таа игра. Така е, се согласувам. Многу е потешко да ги спроведуваш, значи работите како тренер, неголи како играч, бидејќи кога треба да одлучиш во нешто и си директен елемент во играта, ќе земеш топката во раци и ќе го одлучиш тоа. Отколку вака сега како тренер ти ќе го кажеш тоа на тренинг, ќе го изработиш, меѓутоа се останува во раците на играчите, така да понекогаш тоа и не се случува и што е нормално. Значи мора да има во спортот и победници и поразени. Еве еден пример имаме сега во Бразил, кој што никој не очекуваше дека ќе му се случи тоа, меѓутоа спортот е тој, нема емоции, има само подобри и поразени. А се надевам дека така секој ќе го свати спортот и дека само таму кога ќе влези во терен, мислам дека секој сака да го даде најдоброто. Е сега, како ќе излези крајниот резултат, тоа е ствар на сама на, бидејќи е колективна игра овој спорт, значи не зависи од поединци. Навистина поединците го решаваат на превар, меѓутоа сепак колективот е тој што го исфрла поединецот, а не поединецот да го исфрли колективот. Јас и така практикувам да му го доближам тоа на децата дека добар спортист може да стане еден играч низ колектив и само така може. Па спомена за Бразил, па претпоставувам дека тоа значи дека и ги пратиш и другите спортови кои што се со топка, значи гледаш и фудбал. Го следиш светското првенство? Па да, го пратам често и навистина убави натпревар има, доста интересни. Оно што се случи со Бразил е навистина изненадување. Јас секогаш велам дека германците, баш пред натпревар разговарав со едни од синовите, со Филипи, му викам едноставно ке германците ќе победат затоа што од искуство во ракомето со она што тие го прават и во сите останати спортови, нивната упорност дека играат до последен момент на дури не свирни студијата, дека Германија која ќе ги е најтешко, тоа ќе победи и навистина се оствари тоа. А покрај фудбалот ме интересира и тенис, значи не секој тенис,
Поготово овие што се големи, големи грем слемови. Сакам да ги гледам и женски и машки, така да доста ми го исполнуваат времето, кога сум слободен, ме релаксират. Така да и покрај спортот сакам исто така доста филмови да гледам. Политика и вести едноставно не сакам, не ме интересира. Од разговорот претходно ми кажа дека е многу полесно да бидеш играч во ракометот отколку да бидеш тренер, па сега ги сваќаш твоите тренери кога имале некои зборови да ви кажат да ве насочат како треба да се игра во таа игра. Да, така е навистина. Например, многу пати моите тренери очекувале дека ќе го направам нешто што тие го замислиле. Меѓутоа многу пати јас сум го направил и тоа јасно не си можел да го замислам, но испаднало добро. Многу пати, не многу, можам да речам ретко, кога се случило да направам некој потез кој што навистина би ја истварил од кола секи и мојата екипа и публиката која што дошла да го гледа тој надпревар. И нормално управа како управа и тренери кои што ми биле. Затоа што сум покушавал на секој натпревар да бидам доста сконцентриран, да го дам својот максимум. И едноставно сум уживал во играта и сакав да го... Значи, народ кој што доаѓаше да го следи надпревар, да ужива во тоа. Значи, стално покушавам да направам некој потек кој што навистина не го очекува и тоа едноставно го веројатно е вродено од самото. Самото мене кој што сум се изненадвал и сами од себе си дека како сум можел да го направам, меѓутоа тоа е момент на креативност и на мотив во самата игра, така да сум приведил доста такви моменти и после едноставно сум бил пресликен. Неколку пати ги спомена твоите синови, дали некој од нив ги следи твоите чекови? Па моментално Филип ги следи моите чекори. Значи тој од доста рани години, значи на негови 7-8 заедно со Емил почна и нормално внукот почна во нашата школа која што ја отворивме во 1996 година и тоа беше под иницијатива на мојата мајка кој што исто така беше ракометарка, исто и мојот татко со ракомет се занимава, така да лесно е да речи некој дека во една спортска фамилија ке нормално и деца да би биле спортисти, меѓутоа не се согласувам дека е тоа така, некојаш може да биде, значи во деца да тргнат во некои други дејности, друг правец, така да може да ќе одберат музика, може да филм, може да разни други факултети кои што постојат и дејности низ живота, така да еве се случи тоа да моите деца го засакаат и спортот. Значи, едниот од децата го одбра мојот пат и успешно го прави тоа досега. Значи, почна кај мене во школата, па оние работи кои што му беа потребни, секогаш му ги дават и ден денес совети и се уште работиме на индивидуално и еве тренираме во овие паузи кај што сите се слободни. Додека исто така двата сино веќе се апсолвенти на Бизнес Академија Смилевски и навистина можам да кажам само најпофални зборови за моите деца и пресреќен сум и како родител и како татко што навистина имам такви деца. Слушнавме за почетоците на Филип, но кои се твоите почетоци? Како се одлучи баш за ракометот? Па искрено да ви кажам, јас воопшто не ни размислав дека треба во животот да играм ракомет. Значи, од мал што викаат родителите, кога да ми видат, јас со топката сум спиел во креветот. Така да играв добро и фудбал, и кошарка, и ракомет. Чак кога излезе и тенисот како популарен спорт, правевме мрежи во нашето мало, да речам, значи побитовски. Правевме мрежи, па бележевме игралишта со фарба, со четки, за да можеме да пробаме како изгледа тој играње тенис. Едно време тренирав и одбојка, преку лето сакав доста пливање. Така да го споменавам можда талент за спорт и едноставно не размислав дека јас треба да се предадам за некој спорт. Меѓутоа, после 18-та година,
значи играв со 14-15 години играв кошарка за ракометниот овој за кошаркарскиот клуб овде како Пелистер со доста постари играчи од мене, јас како дете можев само да собирам искуство и навистина многу убави моменти доживеав со таа екипа кој што навистина сите тие кошаркари беа и добри студенти, сите завршува факултет и имаше една многу пријатна атмосфера. Така да после година, година и пол играње кошарка се одлучив да почнам ракомет. Па тренирав со во Пелистер со Анте Костелич, кој што на јавноста му е познат како татко на Јаница и Ивица Костелич. Значи, скијачи кој што навистина го стигна врвот во скијањето. Така да, навистина еден човек прекрасен кој што беше фанатик за спорт и од него доста работи вака дознав колку човек може да биде упорен и колку може да успее во животот. Меѓутоа тоа беше само година и пол дена кој што едноставно така ја сватив ракометната игра како спорт со кој што можам да го играм. Меѓутоа доста сакав да си го завршам школото и ме интересираше учев средно градежно. Ме интересираше градежниктото, како се изградува згради и куќи. Ме привлекуваше едноставно и архитектурата. Меѓутоа по завршување на средно школот во разговор со Силјан Мицевски се определив да играм ракомет. И во разговор со вашата уредничка на емисијата Весна баш сега и кажав претходно дека пробав, си реков ке пробам две години од ракометот. Ако успеам и ако бидам навистина успешен, ќе продолжам. Ако не, ќе се вратам на факултет уката и ќе си продолжам на таа архитектура. Меѓутоа видов дека многу почнав да успевам. За краток 3-4 години во таа бивша Југославија успеав да станам еден стандарден играч на Пелистер. Заиграв и за студентска репрезентација на Југославија на универзијада во Романија во 1987 година. Таму освоивме бронзен медал и навистина сум задоволен со еден таков успех како играч, единствен играч од бивша Југославија кој што има една медаља од едно светско првенство без разлика какво е, со што едно добро искуство, одличен турнир и тогаш тренер ни беше Касим Каменица, кој што исто ни беше тренер и во Пелистер. За Пелистер можам да изразам само најубави зборови, бидејќи тука пораснав, тука се афирмирав. Имав прави со играчи со мене, кој што навистина можел да соработува. Јас имам слушно додека си играл заедно со Пепи Манасков, со кои други од нашите познати ракометари имаш играно? Па, во бивша Југославија можам да ги набројам, значи Пепи Манасков, Драган Маринковиќ, една година, значи таа мајсторка која беше, беше Јаси Станковски, потоа Абдула Јусуфовски, еден наш играч, левак, одличен човек. Ние имавме тогаш навистина прекрасна атмосфера. Голмани ни беа Миле, го викаа Тапан и Джинкс, значи Зоран Атанасовски. Ванче Ивановски исто бранеше, Зоран Јаневски беше пивотмен. Цане Крстевски, кој што понатамошна кариера им беше исто и така и тренер. Додека во понатамошниот дел од кариерата, значи се во нова наша Македонија сега, значи имаше исто доста добри играчи кои што играа исто за репрезентација на Македонија, во кои можам да ги споменам на Лушевски, кој што денес знаете дека работи како член е на нашата ракометна федерација. Потоа тука се Марковски, Димитровски, Златко, Зарков како пивотмен. Да не ми замерат и доста други, не знам, стварно Томче Петрески. Душан Новак беше еден одличен десен бек кој што навистина ретко имало прилика Пелистер да донесе таков играч. Мирза Медов, Шандор Ходик, еден прекрасен голман и прекрасна личност. Стефче Стефановски како голман, така да, ако пропуштим некој во овој список,
дека не ми замерат на вистина. Многу се, наистина, да. Но би ни одзело време многу време, односно сигурно цела емисија ќе биде тоа, доколку ги направате сите. Твоите почетоци се во ракометниот клуб Пелистер. Која година беше тоа и што се случи понатаму? Во кои други ракометни клубови имаш почетоци? Јас почнав професионално се занимавам директно одма со ракомет, значи 1984 година. И тоа беше во бивша Југославија. Значи, тука веќе останавме 5 до 6 години и нормално со распаѓањето на Југославија моите почетоци пак се во Пелистер. Наставив тука да си ја градам кариерата, меѓутоа во 92 година кога се родија моите деца, јас тогаш играв за Тутунски комбинат во втора лига во бивша Југославија, значи тоа беше 91-92, се уште беше Југославија со скратена со скратени републики во кои што не играа Хрватска и Словенија, така да ние влеговме тогаш во прва лига, меѓутоа со самото влегување во првата лига се распадна тогаш Југославија и прилепци се повлече и си нормално се оформи тој клуб, почна да се такмичи во Македонија. Останав тука година и пол. После тоа заминав за Велес, Боресот Велес, каде што со Боресот Велес го освоивме купот на Македонија. После тоа имав враќање во Пелистер, каде што со Пелистер останав од 94 до 99 година, каде што тука освоив уште нормално со екипата, уште 4 купови и 4 првенства. Нормално во тој период 99-та година игравме и на светско првенство во Египет за репрезентација на Македонија и со самото играње за репрезентација тогаш го напуштив и Пелистер, заминав во Килкис, Грција. Значи имавме на одлична презентација таму и на нашиот ракомет и општо како личност, како македонец, навистина бев горчо ја представам Македонија, знаејќи ги сега какви се односите и тоаш беа исти. Значи секогаш не остогувале со Скопје, меѓутоа тие знаат добро дека ова е Македонија и дека навистина тука се македонци. Меѓутоа сепак и нивната политика е толку лоша што и тие самите се во некој колосе кој што навистина кој доколку би се не остогувале со Македонија, македонци би имале можда и фамилиарни или лични проблеми, така да едноставно тоа ќе го ставиме тие нека си го решават сами. Така да после тоа во после Килкис јас мојата кариера продолжи во Ловчан, каде што бевме првци на таа значи Србија и Црна Гора. Игравме во Лига на шампиони, тогаш навистина го постигнавме за Ловчан 5-то место во таа европска лига. И освоивме прво место и куп на Србија и Црна Гора. Така да една прекрасна екипа со навистина атмосфера и навистина таму сфатив што значи да си ја сакаш државата, јас секогаш сум ја сакал својата држава. Меѓутоа она што го видов кај црногорците навистина ме импонира и едноставно ми ги освежи самите самата воља колку треба една нација да се негува и колку една влада треба да ја поддржува спортската нација и нормално спортистите кои што навистина сакат да ја представат Македонија секаде во најдобра светла точка. Јас имам премногу прашања ти ги поставам во врска и со твојот приватен живот, во врска и со ракометот, во врска со тоа што го имаш поминато со ракометот. Меѓутоа ќе оставам неколку од нив, бидејќи денес сакам да ти бидам публика на вашиот надпревар. Па ќе оставам нешто малку за во салата, но претходно пред да одиме во салата, бидејќи ни останува многу малку време до надпреварот, пред да одиме таму, имам едно мало изненадување за тебе. Ќе одиме во бутикот за спортска опрема Runners. Баш ми е мило, можеме да одиме, па да наставиме разговором. We'll be right back.
Runners е спортски бренд со изграден идентитет и имидж како на македонски, така и на меѓународен пазар. Runners овозможува најквалитетни производи по најпристапни цени. Патики, спортски реквизити, гардероба, торбици и ранци. Runners во Битола со продажен салон во ексклузивна зона на Широк сокак. Баш ми е чест и задоволство што ево баш сладе да прашатав малку по нашиот Широк сокак со една од нашите најголеми звезди. Сега веќе се приближуваме до Runners, до битуко за спортска опрема. Па, ќе видиш какво изненадување те очекува од мене. Ајде, да видиме. Баш ми е мило. Тебе кој се свигат? Јас сакам да видам како би направил избор еден спортист. Јас од вака овие да ги видам интересирам. Видејќи имате ребра овде, нешто за циркулација. Па добро, тоа е значи мал совет за сите спортисти, да. Што треба, што не треба да носат. Да. Значи сакам вака... треба да го изгледат она што е најудобно за новите нозе. Шо знам, јас сакам вака брановидни. Ви доста се равни. Само тоа. Глями петата е. Дали ово знаеш дека еден ракометар може да го видиме и во друга обувка, а тоа да не биде патика? Може. Зашто не? Секако е сега лето. Баш се фини ови. Тој модел доста. Тука баш има одличен избор, кога би требало да одбериш, сигурно не ти не би знаел што треба да одбериш. Добро, би одбрал, значи овие јадранки, да, би ги одбрал. Има доста квалитетни мајци. Овие се доста во мода, вака со крагна, сега во, за овој период. Баш се интересно. Много е битно да има бројче. Јас предпоставам бидејќи се спорти. Тебе најудобно и најубаво се чувствуваш предпоставувам во нешто спортско, но не, некој ќе може да постратнема во костум. Да, некои луѓе ќе се изнерадат кога ќе се... Кога ќе те видат така. Да, така и немој секој дневно. И тоа сепак, ја пак и кувам таа спортска облека и... По-комодно се чувствува човек, по-голом. Убави, убави работи. Има и доста убави бои. Има што да понуди, Бекјано сам во лет. Runners има многу да понуди, да. Па јас им се заблагодарувам премногу. Поради тоа што тие ни овозможија да ти изненадиме тебе со едно поклонче од нив. Слободно разгледај си и одбери си, твоје ќе биде оно што најмногу ти се допаѓа. Добро. Што имам јас? Ја одбрави тие јадранки. Епа што... тога што здравје да си ги носиш. И уште еднаш му благодариме на Runners за ваквото се надување. Фала на вистина и вие ме изненадите. Не очекував, парно. Ќе го направи избора. Го правам изборот, на вистина ми се добавија тоа вие. И уште еднаш фала до вас и до вашата телевизија. За овој поклон. Може сега да одиме, значи да ни ги...
спокова, спокова и така. Време е за натреварат. Се служвам. Здраве да си ги насвите. Хвала. Здраве да си ги насвите имаш. Хвала и вас. Здраве. Хвала. Се най-у. Айде, се надевам ке си. Дайде ме по-често във ваше дуке. Благодарам. Хвала и вас. Runners е спортски бренд со изграден идентитет и имидж како на македонски, така и на меѓународен пазар. Runners овозможува најквалитетни производи по најпристапни цени. Патики, спортски реквизити, гардероба, торбици и ранци. Runners во Битола со продажен салон во ексклузивна зона на Широк сокак. Ова е местото каде што поминуваш поголем дел од твојот ден, местото каде што си со, не знам како да ги наречам, значи немилите существа. Какво чувството да работиш со деца? Па, навистина треба тоа да се опише. Нема ништо помило од работа со деца и кој ги гледаш како тренинг во тренинг, од ден во ден. Напредуваат и физички, и со елементите на игра што ги учат и се оформуваат како личности и баш многу се разговараме меѓу нас општо за живото, за постапките кои што треба да ги влечат, значи потезите прави, дали било со родители, дали со пријатели, дали со секојот нивниот живот, во секојдневниот што им се случува, така да можам само да човек може да би среќен кога ќе има една ваква генерација и воопшто доста генерации кои што поминале, меѓутоа во моментов сега е ова генерација и навистина можам само попално избора да кажам за овие деца кои што навистина одлично си ги извршуваат своите задачи. Со самиот тек на работа веќе ги совршија доста работа, така не морам повеќе да се трудам максимално за нешто да им објаснам, веќе влегува во еден колосек на тренинг и многу полесно ги изведуваме работите. Слушнав како да пишуваат тие тебе и значи навистина ги најдов истинските зборови. Толку сте блиски што то пиша и како татко. Па секогаш покушавам да им помогнам во секоја прилика во нивниот живот, дали тоа е во теренот или надвор на теренот, имам кажано дека може да се обратат кај мене во секој момент. Исто и во со работка со нивните родители, значи можеме сите работи да ги попатно да ги средуваме, да си разговараме за било какви проблеми. И едноставно имаме многу блиски контакти кои што навистина ни го отвораат пато и мене и нив на еден убав начин, така да задоволството е прекрасно. Каде имаш патувано со нив, на кој натревар имате учествувано? Па доста често патуваме за Ресен. Еве гледате и денеска и Ресен ни се гости. Играме почесто со екипата на од Прилеп, која што ја водим Весна, бивша ракометарка на Тутовски комбинат. Пред две години кога се такмичавме, значи патувавме и за Кичево. И тоа е еден игравме 2-3 утакмици овде со наши екипи кои што се исто така ракометни школи како Феникс и Пелистер и последно што беше гостување беше во Струга. Така да едноставно тоа е регионот, така сме поделени по регион и гледаме каде што се
поблиските овие патувања да изиграме утакмица, бидејќи сепак во оваа ситуација е самото обезбедување на автобус и ретко кои луѓе излегуваат во пресрод да возможат за деца да не сметано да можеме да патуваме, да играме, така да секое патување ние проблем, меѓутоа максимално собираме сили и колку што можеме играме, патуваме и се дружиме. Така да. Успешен си и како тренер, и како играч. Кои се твоите успеси? Дали можеш да ни ги набреш наградите доколку се сеќаваш на сите, бидејќи претпоставувам дека тоа се многу? Барем неколку да ни извоиш и да ги посетиш твоите генерации, кој беше Боро Црнески? Па, ќе кажам најбитните што многу ми значат во мојата кариера и имало и доста и други, меѓутоа најбитни се што на овие двата меѓународни турнири што биле низ бивша Југославија порано и во наша Македонија, значи тоа било Струга турнир, кој што навистина беше еден квалитетен меѓународен турнир, и еве и ден денеска тежнеат кон тоа, со тоа што прочитав и во весници дека ќе прават затворен терен кој што ќе може да го посетат до 3000 гледачи, така да навистина доста добра работа за македонскиот ракомет. Потоа се двата турнири во Добој, 94-та и 96-та година, значи на овие турнири во Струга и во Добој бе прогласуван за најдобар стрелец и најдобар играч. Освоената медаља на Универзијада во Романија, како во состав на репрезентација на Југославија. Со Ловчен освоен најдобар играч на турнир во Лесковац, во една јака многу конкуренција. Тоа беше 2001 година. И сега, како на многу други споредни турнири, сум бил доста пати играч на турнири, стрелец, репрезентативец на Македонија, на бивша Југославија, така да. Сето тоа е една целина во мојот живот. Според мене сметам дека значи тимскиот дух, исто како и физичката активност, се многу битни за успех во ракометот. Но што е според вас патот до успех? Па секако дека секој размислувањето на луѓето се дека треба да имаш талент и да си роден за некој спорт, меѓутоа треба тој елемент во животот да го имаш, меѓутоа работата и самиот тренинг, меѓутоа го права своето, меѓутоа мислам дека многу е битно и најважно да во годините кои што кога од самите деца како сега што почнуваат да имаш доста квалитетни тренери кои што навистина ќе ти го кажат правиот пат кон успехот и како се постанува играч. Тоа нас ни фалело во бивша Југославија затоа што немало толку квалитетни тренери, на возраст зборам од ова од 12 до 15 години или до 18, така да во денешно време има доста работи кои што може да се видат на интернет, така да денешни тренери кои што сака да работат со деца можат да ги видат тие елементи, можат да почнат да работат. Меѓутоа, сепак ќе кажам, колку што ќе вложиш од себе во било која сфера од животот, толку ќе имаш повратно. Така да, пошто јас се определив за ракомет и целиот мој живот го посветив на ракометот, максимално постигнав одлични успеси, така да едноставно сета моја работа, сета мој труд ми се врати на извонреден начин. А кои се вашите планови за воиднина со твојот ракометен клуб? Па, можам да кажам дека слободно можат да се пријавуваат деца, прво, на возраст од 8 години па натаму. А еве сега најново што се случува во овој во оваа школа е што имаме добра соработка со екипата која што треба да играме ресен. Така да неколку од што мислам јас и трејеро нивни на ресен дека може да се такмичат во прва лига на Македонија, ќе играат значи таму, ќе тренираат исто тука и таму, така да ќе гледаме да ги канализираме овие деца на најдобар правилен начин да станат добри играчи, секако се добри како личности. И плановите се врзани со тоа, значи соработка со оваа екипа од ресен и нормално што повеќе да одиграме утакмици и да
самиот град како град, мислам дека може многу да пружи која школа од нашиот град, бидејќи не е само мојата школа, постојат и други школи, каде што тренираат доста деца. Мислам дека иднината на самиот ракомет лежи во тоа што ние како школи треба да играме почесто меѓу нас, прво овдека во Битола, да имаме добра соработка, а за жал таа ја немаме. Од причини ни самите не знаеме да ги опишеме, значи треба градот Битола како Битола, односно сојуз на спортови кој што постои во овој град, да ги сплоти тие работи воедно и да почне, бидејќи ракометот е прв спорт во нашата држава и овде во самиот град. Мислам дека треба и сами некои луѓе да поттикнат иницијатива, не да биде таму само тоа од нас, од школите. Значи, ние сме доста школи кои што можеме да тренираме деца, да ги формуваме како личности и да ја напредуваат така да. Зависи малку од тоа се. Јас гледам тука, има навистина премногу девојчиња. Дали тоа значи дека младите се уште покрај сите работи кои што ни ги нуди современото време во кое што живееме ние, покрај тоа се што наоѓаат занимација на интернетот, дали се уште сметаш дека младите се заинтересирани за спорт и дали слободното време го користат за спорт? Моје мислење е дека оние деца што ќе се предадат на вистина да се занимаваат со спорт, го прават тоа на најможен добар начин. За разлика од оние што не спортуваат, бидејќи нормални причини е тоа што кога ќе дојде едно дете на тренинг и нормално истренира добро и се врати дома уморно, па се тушира, па може следи нивниот оброк. Мислам дека не наоѓаат баш за сходно да седат доста време на интернет и благодарение на овој спорт, за разлика од сите оние кои што не се занимаваат со спорт. Меѓутоа, јас пак инсистирам и на тренинзи и ставам до знаење да што помалку седат на интернет, затоа што интернетот едноставно нема некоја придобивка, едноставно може да се искриви кичма или да се расипат очи. Потоа информациите кои што се ги разменуваат меѓу себе таму или разни други, да ги наречам, рекла каза, трачеви не се баш поволни за развојот на децата. Едноставно не го сметам интернетот како предност. Го сметам за предност доколку комуницираат за работи кои што навистина им се потребни, дали тоа се работи за школа, дали за спорт, или да се договараат каде би излегле, што би правели и така натаму. А сето оно останато време во чатување и останување во касно, во ноќни сати, мислам дека е излишно. Како ја гледаш иднината на ракометот во Македонија? Па искрено да ви кажам дека иднината на самата ова игра и на овој прв спорт во нашата држава лежи во овие школи. Значи, доколку правилно се работи и се усмеруваат децата на вистинскиот пат, мислам дека нормално со стручна работа, а не само дојди на терен, да им ја топката, поделете се, играјте на два гола, еве шутнете од ваши позиции или воопшто тие не знаат кои се нивни позиции. Мислам дека нема да одиме напред, али што го прави Металург во денешно време и Вардар, мислам дека се на вистински пат да успеат и мислам дека треба да ни се еден показател како треба и останатите градови и школи да работат. Со тоа што ако добро го пратат ракомето сите оние луѓе и тренери во целиот свет, мислам дека треба да се огледаме по еден модул кој што го работат во Шведска и во Данска, каде што навистина собираат многу деца од целата држава и самите тие изјавуваат дека ќе бидат пресредни доколку 1000 деца за 10 години. Значи, зборуваме за генерација која што ги земат на 9 до 10 години и која што за 10 години би извадиле една генерација која што ќе ја представува репрезентативно државата. И мислам дека тоа е една добра цел и една добра мета на една држава која што треба да има во предвид. Само така ќе одиме напред, нормално со усавршавање
И кај нас што е најголем проблем е што воопшто во нашата држава нема семинари за едукација на тренери. Значи тоа оттука почнува се и тука завршува се. Доколку би имало, а пошто има квалитетни тренери како што сега е во Вардар и еве го Илино Червар во Металург, мислам дека нашата федерација треба да ги задолжи тие тренери покрај работата во клубовите да држат семинари за сите тренери кои што се во Македонија, дали тоа били од прва лига, дали од школи, така да едноставно имат сознание како треба да се работи во школите и нормално со сениори и со јуниори. Сега малку настрана, значи од ракометот. Сакам јас и гледачите да се познаваме малку по-добро. Кажи ми, дали има некој животно мото? Па, секако дека моето мото ќе биде дека сум бил борец во живото до крај и доста сум истраен. Така да можам да кажам дека порано имаше една емисија на Тера и темата беше издржливост. И навистина до ден денес човек издржува се, поготово са, јас кажувам тоа во моја име. Значи издржав доста работи кои што и пријатни и непријатни, така да баш ми е драго што денеска тоа можам да го кажам, бидејќи најважно од живото ми е здравјето. И секој човек треба да си го почитува здравјето, значи без здравје не може ништо да напредува. Најбитни ми се моите близки, фамилијата, жената со која што сме заедно. Така да тоа ме устрекува и сето слободно време гледам да го поминам, значи тука со децата од школата. Баш што моите најблиски. Сакав да те прашам како го поминуваш слободното време и дали воопшто значи имаш слободно време? Бидејќи твојата работа, јас сметам дека не дозволува многу да се посветиш настрана од спортот, дали на семејството, дали на пријателите. Меѓутоа, исто забележав дека колку и да го немаш тоа слободно време, сипак наоѓаш да искористиш некоја минута да си поминиш со твоите синови, значи да се напиеш по едно сопче, така. Чај, сонив, онаму каде што ти работат. Така. Кажи ми, како баш го поминуваш тоа слободно време? Па, да ви кажам право, значи, како играч порано, навистина немав многу слободно време, бидејќи имавме во Виша Југославија имавме доста многу патувања, многу секој ден два пати тренинг. И навистина немав слободно време кој што можев да го поминувам со моите пријатели и доста сум пропуштил од роден ден, никарштерки, сладби и такви веселби кои што се нормални за еден човек во живето, меѓутоа тоа е составен дел на спортот. Е сега што се однесува во овој дел од живото, каде што сум тренер, значи едино отсутството моје од град на двор. Тоа ме прави да бидам отсутен и да не бидам со фамилијата и со најблиските пријатели. Меѓутоа, еве сега сум стациониран тука. Многу ми е битно здравјето, значи гледам да живеам еден релаксиран живот. Децата кои што се во школата ме исполнуваат, моите деца исто одлично напредуваат, дали тоа во спорто или во другите сфери од живото, може да се каже, имам прекрасни деца кои што еве се абсолвенти на бас. Едниот се занимава со спорт, други одлично свири на гитара и е навистина за мене препаметни деца. Остатокот од времето го поминувам со Наташа. Значи жената која што сме заедно и со мојата фамилија најблиските. Така да имам значи, доста. Сепак има време. Сепак има време. Тука ми се и така. Тука имам и неколку пријатели, значи тоа е Игор од Игучи, значи човек кој што си води свој кафеч. Николче, тоа е дечко кој што е татко на еден од овие деца кои што тренираат кај мене. И исто така Панде. Значи тие ќе се препознаат самите во ова наш воен наш разговор, така да. Малку се луѓето со кои што сакам да излегувам и кои што можам да видам навистина близок. Секако имам доста други пријатели со кои доколку сака дружење, тоа го ќе го направим, меѓутоа сепак човек си ги знае своите можности и своите пријатели кои се вистински, кои се невистински и така натаму и така натаму. Колку се чувствуваш селебрити? Како се доживуваш славата која што ја имаш? Па искрено да ви кажам, човек и се самац
самата негова слава, пошто ја има во мојот живот и воопшто не ме смени како човек, нити како личност, така да и во најставните мои денови јас сум тој истиот што сум и сега. Со сите можам да седнам, да разговарам, немам никакви некои контраиндикации према никого, така да сите може да им бидат пријатели кои што сака да се дружат со мене, кои не сака, тоа е негово право, така да едноставно славата само една плюс, кој што се чувствуваш посреќен, поангажиран и едноставно те исполнува и те води во живот. Јас можам да го потврдам се и тоа што го кажа. И покрај тоа, значи, што денот го поминав со некоја цвета, те доживав, значи, како навистина народен човек, како човек на кој што не мудрила славата во глава, навистина си премногу пријатен. Ми беше задоволство да поминам целот денот со тебе. Сега не сакам да се задржувам премногу со мене, јас имам премногу прашања што сакам да ти ги поставам, што сакам да ги дознам за тебе и за ракометот. Меѓутоа, мислам дека твоите играчи имаат потреба од те, па ќе ти дозволам да го поминиш времето за тренинг долу на теренот. И се надевам дека исто како мене ти си помина едно попладне преубаво со мене. Нареден пат се надевам ќе имаме друга прилика, па разговорот можеме да го продолжиме и друг пат. Па, сенаш, можам да ви заблагодарам за учеството во вашата емисија. Секако дека им беше пријатно, како што кажавте и вие, за сето ова поминато време заедно. Доста мистења размеравме, доста разговори водетме, така да едноставно, навистина еден прекрасен ден и доколку во животот би секој човек би имал вака, секој ден би му бил, мислам дека не би се пожалил, едноставно би бил задоволен и би имал за што да живее и бидејќи секој човек мора во живот има своја цел и да се стреми кон таа цел, така да едноставно што еднаш благодарам на за сето ова дружење и поздрав до сите гледачи на телевизија Орбис. Поздрав до Тони, вашиот директор и се најдобро до вашата емисија и вашата редакција. За крај сакам само да ти честитам за сите успеси кои што ги имаш постигнат во твојот живот. Ја така сакам уште многу успеси, а за денес да ја посакам среќа на денешниот натпревар и да извоите победа. Фала ви многу. Еве деца да се загреваат, навистина пријатно и тие ме изненадуваат, бидејќи и без моје присуство можат. Гледам дека и тој дел го совлада, значи и тука не сум многу потребен, така да едноставно останам да ја водам самата утакмица и да уживам во неа. Имајте убав помин долу на теренот, јас ќе бидам ваша публика. Мала, уште еднаш и се гледаме во наредна прилика. Секако. Со наредниот наш гостин нов и поинаку поминат ден. Следете не секоја недела во ист термин.